Инспектори ги прочешла и субвенциите во земјоделството, покажа денешната акцијска контрола на МВР, се делеле незаконски. Во само 4 општини, Скопје, Тетово и Гевгелија и Валандово, каде влегли инспекторите од оделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал на МВР и оделението за организиран криминал и корупција на основното јавно обвинителство, приведени се 24 службеници, но и приватни лица, кои ќарили од субвенциите што незаконски ги добиле. Најмногу приведени службеници се во Министерството за земјоделство, но и во подрачните оделенија во Скопје, но има и лица од Гевгелија и од Валандово. На шестмина по кривичните пријави одјавен обвинител на предходна постапка, одредена им е мерка притвор. Според надлежните раководители на оделенија, сектори, виши соработници и референти, работеле незаконски спротивно на дадените овластувања, оштетувајќи го буџетот на државата со над 220 000 евра. Пријавените горе наведените кривични дела ги вршиле на начин што раководителите во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, кои што биле назначени како председатели на комисии за одлучување по јавни огласи за давање под закуп на државно земјоделско земјиште, постапувајќи спротивно на законот, склучиле договори со нови закупци за парцели кои што биле правно спорни и не можеле да бидат предмет на договор. За парцелите кои што се спорни, барани се субвенции спротивно на законот. При што барањата на субвенциите во системот на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој се внесувани од лица кои што нема засновано работен однос во МЗШВ. Во периодот од 2011 до 2016 година, искористувајќи ја својата службена положба и овластување, пријавените лица со своите незаконски дејствија противправно се стекнале со имотна корист во вкупен износ од 13.698.297 денари или 222.000 евра, истовремено нанесувајќи и штета на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, стои во писменото соопштение од кабинетот на министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, доставено до медиумите.